Тема на денешното моје излагање е верските заедници во периодот на Втората светска војна, во надополни и во обработи со посебен осврт на Шипската еврејска заедница. Почитувам професор доктор Кирил Барбареев, проректор за наставата на Университетот Доцент Лъчезар Бошков, почитуван колега доктор Сашко Стојановски, почитувани учесници на научната трибина, присутни представници на Еврејската заедница во Република Македонија, на Ромската заедница во Република Македонија, граѓани на градот Штип, професори, студенти, средношколци, дами и господа. Ми представува особена чест и задоволство што денеска сум дел од оваа научна трибина и ми укажа на можноста да говорам за животот и функционирањето на еврејските заедници во Македонија во периодот на Втората светска војна. Секоја година на 11 март Македонија заедно со нашата и ваша еврејска заедница се сеќава и достојно одбележува депортацијата на нашите 7144 сограѓани. Оваа година ја одбележуваме 73-годишнината од еднакво депортирање од Македонија. Тој трагичен ден, четвртот на далечната 1949 година, во раните утрински часови, биле присилно собрани од своите домови и однесени во поранешниот монопол за тутун во Скопје. По две ужасни изминати недели, во три големи групи, на три различни датуми, на 22, 25 и 29 март, речиси сите сограѓани биле депортирани во германскиот нацистички концентрационен лобар во Требника. Полска откаде ниту еден не се врати. Бидејќи обраќањето се однесува на периодот на Втората светска војна, мојот колега Владимир Јанев говореше до периодот од започнувањето на Балканските војни. Тука имаме еден вакуум од 30-тина години, за кој имам подготвено текст, меѓутоа на иницијатива на мојот колега доктор Страшко, ќе го прескокнеме тој дел и ќе преминеме на започнувањето на Втората светска војна. На 6 април 1941 година Германија го нападнала Кралството Југославија без да ја обяви никаква војна. За неполни две недели Кралството Југославија капитулира. На 15 април бугарската влада ги прекинува дипломатските односи со Југославија. На 17 април 1941 година била подпишана безусловната капитулација на Кралството. А нејзината територија била поделена меѓу силите на Острака, Германија, Италија, Унгарија и Бугарија. Според поделбата, фашистичка Бугарија го окупирала најголемиот дел од Бабарска Македонија, а западниот дел од Македонија бил окупиран од фашистичка Италија. Во првите дени на Турската војна, во периодот од 6 до 10 април, речиси сите еврејски трговски и занаетчески дуќани целосно се ограбени од окупаторите. Веднаш започнало ширењето на антиеврејската пропаганда и антиеврејските и ширење на антиеврејски пароли. За оваа задача бил одговорен тогашниот германски конзул во Скопје Теодор Даник. Бугарските фашистички војски во крајот на април ја окупирале Македонија. Веднаш била организирана бугарска цивилна власт по модел идентичен на државниот апарат во Бугарија. Активиран бил и бугарскиот пропаганден апарат, била водена силна симулаторска политика во која биле вклучени разни културни организации, друштва, па дури и црква, чии насоки биле координирани од бугарската полиција. Се започнало со применувањето на антисемитски мерки. Покрај одговарањето на трговските и занаетчиските дуќани во Штип биле ограбувани домовите каде што живееле евреите и нивните имоти. Бројната документација сведочи дека евреите биле насилно протегувани од своите домови, а во истите биле сместувани германски и бугарски воени лица и административни службеници. Во бројните дуќани, кафеани, аптеки, кини и сладкарници бил забранен влезот за евреите и на нивните влезови со натез забранен влез за евреи, за цигани и за кучи. Бугарската влада доследно не следела фашистичките режими во Европа, нивното законодавство и пропаганда. Мерките против евреите се нижеле со голема брзина. Веднаш поставен во сила Законот за заштита на нацијата, донесен на 21 јануари 1941 година во Софија. Вториот дел од овој закон се однесува на мерките против евреите. Со него се одредувало кои лица се сметале за лица од еврејско потекло и како такви потпадале под силата на законот. За чудувачки е законот со кој евреите не можеле да се стекнат со бугарско државјанство. Бидејќи Кралството Југославија веќе не постоело, евреите на територијата на окупирана Македонија, вклучително и штипските, биле ничии државјани. Со исклучок на овие членови на еврејските заедници кои поседувале странско државјанство. Тие не можеле да членуваат во ниту една организација, дружение или друштво. Не смееле да заземаат ниту да извршуваат никакви изборни функции, да бидат трговски представници, да служат војска, освен во специјални групи кои најчесто биле работни,
Не смееме да случат браки да се во конврачна врска со некој кој има бугарско државјанство, не смееме да носат бугарски имиња и презимиња кои карактеристично завршувале на ОФ, ЕФ и ЧИСКИ, на новороденчињата морале да им дадат имиња според список подготвен од комисарството за еврејски прашања. Не смееме да држат услуга од бугарско потекло на пензионерите евреи им било укината пензијата. Без одредна дозвола од полицијата, местото население не смело да менува десета на своите живење. Не можеле да поседуваат неподвижни полски имоти, имали бројни ограничувања во областта на индустријата, трговијата, за нечистото и така и други слободни занимања. Морале задолжително да ги пријават сите подвижни и неподвижни имоти во Бугарската народна банка. Не можеле да бидат собственици или акционери во било каква форма на предпријатијата од сега ковид, театри, кина, издавачки куќи, локали, хотели, аптеки и така веќе наредниот месец по февруари 1941 година затворно за заштита на нацијата бил на дополнет со нови членови и одредби со цел да се да не се случат некакви пропусти. До крајот на март 1943 година овој закон постојано се надополнува. Во месец јули 1941 е донесен закон за еднократен данок на имотите на лицата од еврејско потекло, со кој биле оденочени сите имоти. Данокот се пресметува во висина од 20 до 25% во зависност од висината на чистата вредност на имота. Со ваквиот закон, како Штипската, така и останатите еврејски заедници во Македонија, им престоела економска ликвидација. Според податоците со кои располагаме, во февруари на редната 1942 година вече си сите еврејски туѓани во Штип биле ликвидирани. Биле донесени наредби со кои членовите на еврејските општини биле обврзани да носат посебен знак, значка со прецизна наредба како да изгледа, шестократна звезда со жолта боја и каде да стои. Оваа значка морале членовите на еврејската заедница да ја носат на секоја блуза. На влезните врати од домовите на евреите да стои надпис еврејско живалиште, на влезните врати од еврејските продавници и канцеларии на видно место да стои знакот на еврејско предпријатие. Бил воведен полициски час, според кој ограничено било движењето на евреите, односно постојала забрана за нивно движење од 20 часот на вечер до 6 часот на вечер. На 17 октомври 1942 година Министерскиот совет на Бугарија донесува нова за наредба за згуснување на еврејското население во помал стандарден фонд. Сите одземени еврејски домови биле доделени на бугарски чиновници, поради бројните забрани за стопанисување и заводување за законите за одземање на подвижен и неподвижен имот, обтеретеността од разни такси и даноци еврејското население од Македонија било толку сиромашено што се наоѓало на работа на елементарната екзистенција. Воедно овој закон и една на известие за депортирањето во март 1943 година се со цел да го збијат населението по еден помал стандарден простор. Има случаи и сведоќа каде што по 10 на 15 луѓе живееле во еден 2 на 2 собички мали трошни без никакво грејење, без никакви услови. Еврејските заедници од Македонија еден долг историски период работеле самостојно и биле предводени од своји видно искакнати членови. Ова е периодот на меѓувојниот период, каде што во друга прилика ќе говориме за нивната организацијска поставеност, положба во општеството, правата кои ги жужуживали и така натака. За време на бугарската окупација, на ваквата традиција и било ставено крај. На општините, вклучувајќи ја тука и Штипската, им било наменето странско лице како делегат именувано од комесарот за еврејски прашања. Биле разрешени постоечките актуелни раководства и биле назначени нови од страна на комесарот за еврејски прашања. Дневните редови на седниците биле според точно постепен ред. Записниците од истите морале навремено да ги доставуваат до комесарот за еврејски прашања. Со посебен правилник се регулирала работата на синагогите и верските служби во нив. За време на големите празници, каде посветеността била масовна, присуствувале и по неколку вооружени бугарски војници. Еврејските општини настојувале да помогнат на своето сиромашно членство. Биле организирани бројни активности, како на пример биле формирани младински комисии за социјални грижи кои собирале материјални средства за неповредените фамилии. Биле отворени кујми каде се делеле бесплатни обреди, снабдувајќи ги членовите со најосновни прекамбени продукти, како што се брашно, војниско, компир, маст и сол. Единствено, условно кажано, спас од незавидната ситуација во која се наоѓале евреите било приклучувањето по народно-освободителната и антифашистичката војна во Македонија. Поголемиот дел од детројската младина се одзова на повиците на КПУ во борба против фашизмот.
се проценува дека дека преку 18% или 1000 членови од еврејската младина од сите три поголеми еврејски општини на ниво на Македонија се членувале во народно-освободителното движење. Во градот Штип, Исак Сион по директива на местниот комитет на Штип, развива изворена партиска активност меѓу еврејската младина. Успеа да ги вклучи во воспитната група Пепо Јуда Леви, Аврам Барук Сион, Исак Јаков Леви, Мој Здавец Сион, Хаим Леви. Во септември 41-та година Исак Сион ги известува дека е предвидено на планината Печковица да се формира првиот партизански одред. Сите членови изразиле подготвеност да излезат и да се вклучат. Во октомври 1946-та година, 41-та, простите, Исак Сион во воспитна група ги вклучува и останатите евреи кои сакале да се приклучат на народно-освободителното движење, како што се Исак Синто Леви, Барок Мојс Леви, Дирјан Одохај Бонона, Жак Давицина. Двете групи покасно се расформираат и се ги преземат Васил Догачевски и Тошо Арсов за членови на КАТО и биле применени до декември 1941 година. Со членовите на групите се вршеле обуки за ракување со оружје и вршеле активни подготовки за борба против окупатори. По нова група треба да се додадат уште 20 еврејски младици од Штип кои биле организирани. Тоа кобно утро на 11 март, бугарската полиција и војска во 4 часот на утро во Штип извршила блокада на еврејското мало и сите затечени евреи ги испробала по нанешниот скопски монопол за тутро. Во 6 часот на утро, тука камиони или пеш на железничката станица биле претвърлени 131 семејство или 250 евреи од града Штип. Оваа бројка не е дефинитивно утврдена, значи постојат неколку бројки, 251-253. Сега ова лето бегнија помогни да посетиме меморијалниот центар Јад Вашем во Израел и таму цртат еден документ кој говори дека бугарите, бугарски документ кој се забележен 473 лица од градот Штип. Така да за сигурност не можеме да ја земеме бројката, меѓутоа општо прифатен како така. Само еден член Исак Сион успеал да побегне од групата по поминувањето на камениот мост на реката Гледалници да се спаси. На железничката станица сите евреи биле претресени и биле одземени сите скапоценности. Со нив останале само нивните лични исправи. До 14 вагони во 15 часот и 48 минути тренале за Скопје, каде пристигнале доста во ноќта околу 24 часот. На 25 март 1943 година од Скопската железничка станица натоварени во 44 железнички вагони на Бугарската железница по 14 часот тргнал вториот транспорт во кој покрај малбројна битолски погонен број на Скопски биле натоварени и сите евреи од градот Штип. Били вкупно 2402 лица, придружувани од едно цело поделение на Гестаповци. Транспортот се движел по релација Скопје, Кралево, Земун, Рума, Загреб, Линденбург, Чеховсков, Пјотрков, Варшава, Мокиња и на крај Тревника, Полска. По пат до Тревника починале три лица. На 1 април 1943 година во логорот Тревника биле евидентирани дека пристигнале 2399 лица. Сите до еден ликвидирани. При самиот пристигање германските чиновници нели го проверувале списокот и утврдувале точноста на бројката и заведувале дека вагоните кои пристигаат пристигаат празни, без ниту еден човек во нив. Во германскиот нацистички концентрационен логор во Тревника, Полска заедничка трагична судбина со евреите од градот Штип, споделија и евреите од Скопје, Битола, каде згасна 7144 животи од Македонија. Во оваа бројка нормално се вклучени и малиот проеви што живеа во останатите градови, како што се Гевгелија, Струмица, Титовелес, имаме евиденција дека живеа и во Охрид и така на. Со они буквално згасна и Штипската еврејска верска општина. Згасна и дел од градот Штип, претпознати само за Штип. Чисто информативно, значи вака изгледа концентрационниот логор во Тревника. Поделен е на како една целина, поделен е на два логори. Тука се пристигало. Ова е првиот работни одел, се претпоставува, ова е бараките кај што биле сместени, кај што живеат, кај што ноќевале, хранеле, работиле така натака. А ова е логорот 2 во концептот на Тревника, каде што се инсталирани гасните комори, кои исто така биле градени од евреи, од германски евреи, бидејќи го познавале јазикот, се со цел да биде изградата прецизна и нормално не поседуваме податоци, за жал,
колку време нашите сограѓани били од Македонија престојувале во логорот, кога биле уништени и така натак. Единствено сведоштво од бугарските полициски и од германските полициски војници кои се подадат на судени, кажуваат дека процесот на извршување на екзекуцијата на овие лица трајало од 30 до 45 минути до понивното пристигање. Значи, сите сметаме дека тие биле безболно убиени и така натака, меѓутоа процесот на ликвидација трајал 15 минути, покажува дека бил навистина долг и болен. Само мал број од нашите сограѓани евреи од Шарит на различни начини успеале да се спасат да избегнат судбината на нивните враќи да преживеат војната. Освен горе споменатиот, и со Сион на Штипските евреи војната преживеале и Хаим Јуда Леви, Исак Леви, Витал Сион, Мојцу, Лиса Моше, Нисин Давид Сион, Делан Каплан и Бейк. И денес ке имав можност да дознам дека уште една мала еврејка, тоа е била ученик во основното училиште тука во Штип, успеала да се спаси од ликвидирањето, благодарение на нејзината мајка која е стоприла, се уште немам прецизни информации да ги соопштам, меѓутоа тоа е едно живо сведоштво од депортацијата. Кога би мали број на преживеани евреи од Штип, во градот повеќе не постоеле услови за обновувањето на Штипската еврејска верска општина. Хаим Јуда Леви, Мојсу Миса Моши, Нисин Давид Цион, од оваа група во декември 1945 година поднесуваат молба и станува членови на Еврејската верска општина во Скопје, која донела одлука поради нивната лоша материјална положба и донела одлука да им се доделува 1000 денара месечна помош. Моето денешно обраќање, почитувани присутници, го завршам со зборовите на големиот Морис Романо. Се уште не можам да се помирам со фактот дека од Македонија исчезна сите цепа. Утеха наоѓам во македонците. Останаа само незаборавни спомени. Благодарам.